Се укинуваат етиката, филозофијата и логиката како науки. Страшна е етиката. Ги учи децата дека семејството е најважната заедница, ги учи децата дека треба да бидеш толерантен и да ги почитуваш потребите на другите, може би е уште пострашна филозофијата. Ако те научат како да размислуваш и како да препознаеш дали некој те манипулира, ти не си подобен во новото општество. Денес најголемо зло е да мислиш. Статус на Рубин Матевски, професор по филозофија, кој што е предизвикан од предлог измените за гимназиско образование, а потоа вели дека филозофијата и етиката и логиката се сепак, да го завршиме овој најавен дел, малку циничен, се сепак многу важни во развојот на еден млад човек. По овој статус не предизвика да го поканиме професорот и како што се договоривме на почеток без пресирање. Да. Професоре, како си? Супер е. Така, како се чувствуваш како професор по филозофија, знаејќи дека твојот предмет е тема на разговор, да биде укинат од редовен предмет и да биде ставен во изборни предмети во гимназиското образование. Така да го почнеме муабетов. Како професор, значи еве 20 и нешто години работам, од 2004 сум гимназија работен. Се чувствувам прекрасно, мислам дека сум пронајден и исполнет во професијата која што ја работам. Нели поентата и тоа на крајот од денот кога ќе си дојдеш дома да бидеш задоволен, да бидеш среќен и она што го работиш да те исполнува. Добро, моето прашање беше како е чувството да бидеш професор чиј предмет е во расправа да биде укинат. Штом 20 години го предавате предметот, сигурно особено филозофија не се предава што се мора, е дисциплина која што се сака. Тоа чувствуваш и не е пријатно во последно време. Затоа што се донесе наеднаш. Се дојде така наеднаш уште во текот на зимскиот одмор. Дојде наеднаш концепцијата, се пушти дека филозофијата одредено станува изборен предмет, а етиката и логиката воопшто ги нема. Сега, нормално, кај мене како човек кој што се занимава со филозофијата кој што им ја предава, сака да им ја долови на децата толку време, се чувствува неизвестност и страв. Не толку за работното место, можеби некој веднаш би помислил на тоа. Затоа што и самата министерка кажа дека ќе останеме без часови, но не е секогаш поентата во кажа дека нема да останеме без часови, дека нема да останеме без часови, ова е грешка. На крајот на краиштата сигурно одреден вие не сте на почеток на кариера, па дури и да останете без часови, ќе се најде нека друга работа, не е толку страшно, боже мој. Но тука е работата за што децата губат овде, како ги да тргнеме од филозофијата, само да ставиме за класичната дефиниција е дека е хуманистичка дисциплина чија цел е стекнување на знаење или мудрост за општи начела како стварноста, знаењето, значењето, вредноста, постоењето и вистината. Така. Значи, една кратка дефиниција од една сложена реченица ни објаснува колку
е широк дијапазонот на филозофијата како наука или како што ја нарекуваат мајка на сите науки. Мајка на сите науки. Е сега, како воопшто може некој да си дозволи мајката на сите науки во 21 век, кој што е век на науката, да ја укини од редовен предмет, особено во гимназиско образование, кај што децата треба пред се да стекнуваат општи знаења, да стануваат мислечки и критички личности. Така. Како и јас се прашував доста долго време во овие неколку, ајде да кажам, краток период, зошто сакам да верувам дека е ненамерно и дека е неокост и дека е неинформираност. Затоа што оно другото, ако е намерно, тогаш е страшно. Тогаш е навистина страшно, ако со некоја цел се укинуваат овие предмети, значи, добро, филозофијата не се укинува целосно, но од редовен предмет со 3 часа се става на изборен предмет само во 4-та година со 2 часа неделно, додека етиката и логиката кои што се сродни на филозофијата се филозофски дисциплини. Филозофски. Во основа добро кажа и скоро и 80% од предметите се филозофски дисциплини, тука и математиката и физиката и хемијата, сето тоа произлегува од филозофијата. Зошто е филозофијата добра? Не е добра, туди прекрасна. Го учи младиот човек, не само младиот, воопшто и секој човек, критички да гледа на работите. Она зашо и Сократ бил казнет на времето, затоа што водел диалог со неговите соговорници, претежно млади луѓе, и поентата му била како она старата кинеска поговорка, не да им даде риба, затоа што утре еден ден ќе го нема тој што им дава риба, туку да ги научи како да фајчаат риба. Во преносно значење, значи Сократ да ги накрени душевно, да ги научи како да ја дознаат вистината. Оти нели суштината на филозофијата е да те научи како да ја сознаеш вистината, како да научиш дали некој те манипулира. Ние живееме ностор во свет каде што некој сака да те манипулира, каде што пробува да те манипулира. Етиката како поддисциплина не учи што е добро, што е лошо. Така. Да распознаваме што е добро, што е лошо. Како ние да се градиме како личности, прво како млади луѓе кои што треба да бидат бунтовни, потоа како професионалци кои што не смеат да ја губат таа бунтовност, затоа што само низ неја може да се дојде до прогрес. Така. Извини, спомнам дека ако е овој предлогот намерено е страшно. Да. Ако е неукост, може зарем да е помалку, не, малку помалку е страшно што неуки луѓе ни предлагаат суштински закони кои што ги засегаат пред се младите? Во право си, затоа што последиците се исти. Последиците се исти. Значи, ние ќе имаме понатаму млади деца кои што едноставно животните вредности ќе ги заборават скрос или нема да им се наметнуваат онака како што треба во едно општество. Баш и пред малку правевме муавет каде што сакаме се стремиме кон општества како Шведска и Норвешка, каде што етиката ги учи дека колективната среќа е тесно поврзана со индивидуалната среќа. Теоретски се стремиме кон општества како Норвешка и Шведска, а практично со воведување на религиски предмети по училиштата, со вклучувањето на црквите во проекти низ училиштата, одиме кон источни држави кои што се тука да речеме со сосема други уредувања. Се сложам дека пред се ние се декларираме како секуларна држава и мора да се држиме кон тоа. Не се декларираме, по устав сме секуларна. По устав сме, да, и по устав сме, не само што се декларираме, право си, по устав сме и би требало да се внимава многу на тие работи, затоа што па ние сме и мултикултурно општество и мултирелигиозно општество. Ама сето тоа е супер. Сето тоа е супер, значи да. Децата кога се на училиште прилеп горе долу е монолитен, но сепак имаме етнички заедници кои што од секогаш имаат различна религија, не се многобројни, но јас сум имал можност
да имам соученици и во основно и во средно училиште. Во основно училиште особено воопшто не ти прави впечаток која религија е тоа другарче. Не ти прави воопшто впечаток дека има малку потемна боја на кожата и така натам. А ти кога ќе му ја воведиш и ќе му даеш во училиште задачи кои што според културата заради која што е растено дома, ќе почне да ги одбива, ќе почне да се чувствува нелагодно за време на училишните часови, одиме веќе во... Милан, па и тоа е основата, пред малку и филозофијата изучува многу од тоа, преку тој емпиризам, Џон Лок кој што го кажува, кој што вели кога детето ќе се роди од табула раса и што ќе види од тоа дете, зависи информациите кои што ги прима од авторитетите, првите авторитети неговото семејство, а и понатаму општеството кое што го гради. Оно што ќе го изгради општеството, тоа ќе биде тоа дете. А инаку, чуден ми е малце тој предмет веронаука што на времето беше воведен, затоа што Мислам дека не се воведе, сега има етика на религии. Да направиме една јасна дистинкција. Значи, науката и религијата се сосема различни. Во науката треба да се посомневаш за да поверуваш, а религијата вика верувај без да се сомневаш. Апсолутно. И не може никако да се поврзат. Диаметрално спротивни концепти. Да, не може никако да се поврзат. И затоа мислам дека религијата, дури па и како концепт, како етика на религија и предметот кој што сега се изучува, нема место во образовниот систем. Религијата веќе треба да си остане, тоест да се врати онаму каде што беше до пред тие глупови реформи кои што ги донесе во едно време во семејството. Да. На ниво на традиција, секој за различно си ја сваќа, никој не го носи тоа надвор од дома, во на празници си оди. Јасно, ние сите си ги почитуваме тие работи, но ги учиме по традиционален пат. Иако самата традиција всушност и етиката, затоа што и самиот назив на етиката, етос, кога ја формирал како наука Аристотел, етос на старогрчки значи традиција, обичај. Така. Некои обичаи кои што од време ги имаме, како да се однесуваме, како да ги почитуваме, како да толерираме основните семејни вредности, сето она кон што се стремиме, викаме дека сме го изгубиле во ова општество, а сега основната наука која што ги пропагира тие вредности и сака да ги научи претежно младите на тие вредности, ја укинуваме. Па мислам дека етиката е пред се наука за моралот. Не верувам дека семејните вредности, онакви какви што ги знаеме од нашите родители, од нашите баби и дедовци, не верувам дека се за 21 век ниту применливи, ниту се реално некои добри примери. Воглавно има еден куп веќе излегуваат и книги на сведоштва, како, значи, тука правиме муавет за едно време кое што тогаш така функционирало. Мислам дека сега сме во судир, генерации кои што се прилагодуваат во едно многу брзо време, кога што животот се менува. Пред се тука жената во општеството добива сосема друга улога, станува независна, така да сите тие дефиниции за семејството, основна клетка на општеството и така натаму веќе не држат вода затоа што затоа треба да се свртиме кон единката. Моралот кај единката. Тука ми е... Вака, да. Значи, зборувајќи за етиката никогаш оние вредности на семејството не ги поистоветува со оние традиционални вредности, демек улогата на мажот, улогата на жената, тоа никаде го нема во етиката. Етиката само кажува, основата на етиката, немој да му го правиш на другиот, она што не сакаш ти да го правиш. Околу тоа може ние да дискутираме ден, два, три, недела, две, но основата е таа на етиката. Затоа велам дека на ниво на единка треба да го сведиме за да се разбираме секој единка кој ќе стане свесна дека не треба на другиот да му биде лошо, кој ќе влезе во заедница, нема да има проблем со, а не да влегува без морални вредности во заедница само затоа што треба да се почитуваат некакви така, значи традиционални вредности. Јасно, се сложам со тоа. Тука е екзистенцијализмот и во самата филозофија, каде што
кажуваат дека она што го кажав и пред малку, не можеш ти да бидеш среќен како единка, индивидуално, ако не ја оствариш колективната среќа во заедницата, па макар и мала заедница, не мора да е самото општество. Ако дома во најмалата заедница во семејството немаш слога и среќа, ти како единка не можеш сам повторно да бидеш среќен. Тие се тие работи кои Затоа ти велам, јас обратно гледам. Ако ти сам како единка не си среќен, не можеш да направиш среќно семејство. Јасно, и тоа е и обратно пропорционално. Ти може да си единка, да си самец, еден куп луѓе се Тоа самци, е еден круг кој што зависи и не можеш едното од другото да го исклучиш. Сите тие работи не учи филозофијата. Убаво кажа ти на почеток, значи филозофијата е мајка на сите науки. И сега, ако ние споредиме општество или образовен, гимназиски образовен систем без филозофија, тоа е некој ќе речи да играш како шах без крал, ја не би рекол баш така, затоа ајде да кажеме, ако речеме да математиката или некој друг ако предмет. го спомнеш шах, извини, ко шах без табла да играш. Да се ми зрати жив ми го зеде муабето како шах без табла да играш. На шо ќе ги движиш? Истото тоа сакам да го кажам, значи како да играш шах без табла. Таблата, полината врз која што треба да се движат фигурите е самата филозофија. Таа е тоа го создал. Денеска се движа вака, утре може да се движа онака, Таа во ги зависност од насочува, информациите така. на науката која што секојдневно напредува, секојдневно носи нови докази, па побива стари и така натаму, ама подлогата е таа, мора да има на која што да се движат тие фигури. Значи во основата, во суштината, основните прашања на филозофијата се зошто, кога, каде. Тишко нас кога ќе престанеме да се прашуваме, така. Сме престанале да постоиме. Мислам, значи, постојан Рене беше, Декарт некој вика, така рекол. Рене Декарт тоа кажува, значи, да основата, вика Рене Декарт, е на секој став кој што некој ќе да го пласира, ти да почнеш да имаш мала методска скепса. Не да се сомневаш за целосно да отвориш, туку онолку колку што е потребно да почнеш да мислиш, а постоиш само тогаш. Апсолутно. Кога мислиш. Се согласувам. Значи сите овие работи не учи филозофијата, логиката. Она што денеска најмногу кон што се стремиме, тоа е информатиката, на новиот начин на живот. Компјутерите се составени од логички кола. Но што ќе бидеме ние без етиката, без филозофијата, само логички кола? Компјутери без емоции, без чувства? Па не знам воопшто ли би останали воопшто било шо логички. И дали воопшто ќе има логика? Не знам дека ако логиката е филозофска дисциплина, ја извадиме филозофијава, не знам, не гледам логика, дека нешто логичко ќе остане. Ама, не знам, за мене ова е стварно навистина неприфатлива и страшна концепција која што е понудена. Страшна концепција од аспект на тоа што сакаме да ги задржиме младите, да останат во нашата држава. Како ќе градиме ние општество? Како ќе градиме лидери? Тие млади треба да бидат лидери утре кои што ќе го водат ова општество, ако не ги знаат основните постулати на основните етички вредности, ако не се сомневаат во се она што некој им го кажува, ако не се прашуваат, шо лидер ќе биде од него? Ако не се храбри... Па најверојатно онакви какви што ги имаме, кои што секој ден сакат да му кажуваат дека се најпаметни, најубави, најдобри, секој потек им е точен и никогаш немале советник кој што ќе му цапни на жул, да речем, ќе му рече господине надреден вака и вака и вака и вака. Да, ова не е во ред. Ова не е во ред. Но со доколку учиш филозофијата и ако си лидер, тоа ќе научиш дека тој што ти го кажува тоа и има храброст да ти го каже в лице, треба да го послуша затоа што нешто не е во ред. Затоа што и ти самиот грешиш. И Луи 16 мислел дека е недопирлив, па ете како завршил. И сите лидери кои што не знаат да размислат и не го почитуваат оној кој што ги критикува, на крај завршуваат лошо. Ма да, уште во не знам, во средновековието, царевите имале, сега тие си ги нарекувале дворски шутеви. Кај нас перцепцијата за дворски шут е многу погрешна. Дворскиот шут фактички бил единствениот на дворот кој што имал право да го искритикува кралот.
И да не низ, настрада. да не, низ шега нормално, Да. но неговата улога била исклучително важна. Така да, нас ни треба дворски шутови. Ние ги немаме ни дворските шута. За почеток е добро да ги создаеме дворските ни шутови. шега не можеш лидерот или водачот да го искритикуваш. Еве 33 години тоа се случило. Тоа е страшно идолопоклоничеството и најверојатно како се развиваме, тоест се разградуваме овие 33 години, најверојатно овој закон и овој предлог е последица само за да се забрза процесот. Ако е така, јас не би сакал да верувам дека е така. Не знам, еве ја ќе бидам екстремен. Ќе си го дам луксузот да бидам екстремен. Во ред, јас не сакам да Може би верувам ќе дека доприме е до 10 луѓе кои што ќе до ги еден е поттикнеме добро да се допри, да макар и до размислат. еден, затоа што навистина е страшно. Ако е стварно таа поентата, Не знам, тогаш дај да се самоукинеме. не знам, нека не убедат дека не е така. Ама не ни пробуваат да не убедат. Затоа што страшното е ова што е донесено буквално преку ноќ. Сега, колку што имам јас сознанија, тоа е концепт кој е создаден од претходната министерство, без разлика, значи дали една министерство или друго, тие сите работат во склоп на Така, во влада си работат, некој што таму е им работни тела. некој што им наметнал. Кај не се случуваат промени ради самите промени, претежно во образованието зборувам и тоа е страшно. За во образование да направиш промени треба далекосежна анализа. Прво да се направи што ќе изгубиме, што ќе добиваме, затоа што тие деца страдат најмногу. На крајот на Христа жртви се децата. Значи Кембридж, па воведување историја и географија во едно симбиоза, па не знам што, буквално кој како што дојде прави некои промени, но без воопшто да се анализира, без воопшто да се испита. Ова последното беше, направивме ние онлайн анализа со децата и со родителите. Онлайн анализа. Да. Да го прочитав за Да, вчера. онлайн анализа. Така, била онлайн направена. анкета, Онлайн анкета. најче Ало. Кај се тука најзасегнатите? Еве, Чеки, сега се сведуваме на една приказка, ги прашавме децата дали сакат да учат филозофија или не. И демекова е сето во Ами ајде тргнеме да за ги добро на децата, затоа што Ајде ги прашаме и во прво одделение дали сака да уча нешто или не не. сакаат математика да учат, дај тогаш дека нема математиката, кој дете сака да учи математика? Нема тако. Ајде. Ајде да ги не сакаат физика, не сакаат хемија. Така. Секој дете, ма не секој дете, секој човек да го прашаш оди по линија на помал отпор, да го добија нешто. Ретко кој не е конформист. Но затоа има над него ставен некој кој што е обучен за тоа да му каже дека тој не е вистинскиот пат. По линија на помал отпор. Апсолутно. Нема да успееш. Да, овој потешкиот пат е, че учиш и математика, и физика, и хемија, тоа е за твое добро, може би ти се уште не знаеш. А во случајов одговорноста за целото општество, за целото образование ја носи државата, тоест Министерството за образование во случајов како надлежен ресор. И сега, и тоа е легитимно, каква држава сакаш, каков народ сакаш да градиш. Дали сакаш да градиш и понатаму идолопоклонически народ кој што ќе иди по митинзи, ќе го влечкаш со автобуси да мафта со знамињата и ќе пропаѓаш како што пропаѓаме веќе 33 години, или редно е веќе да се свестат сите, прво не останавме доволно, За жал да многу малку. да почнеме да градиме младина која што ќе биде здраво мислечка, критична, кој што ќе нема да потпаѓа на авторитети само затоа што е авторитет, и ќе почнеме прво да се стабилизираме на дното кај што сме, па да почнеме полека да се издигаме. И тоа е Да. легитимно, барем нека ни кажат, ја велам. Знам дека нема да ни го кажат така. Не, ама еднаш треба да почнеме, знаеш, она позната изрека од Сократе, знам дека ништо не знам, затоа што човекот разбол, како сега што кажа ти пред малцен, дека ние лутаме од дејчи во погрешни возови, мислиме дека многу знаеме, дознаваме и на крај рекол, чекај, ние ќе почнеме кога еднаш ќе си признаеме дека ништо не знаеме. Да И почнеме. кога јас ќе кажем дека ништо не знам, знам повеќе од сите вас, оти знам една работа, барем дека ништо не знам, вие уште ни тоа не го знаете. И тоа е тој добриот почеток. И еднаш да се почне. И Бог го каже, дајте еднаш да почнеме. Цел живот се стремиме кон Шведска, кон Норвешка, кон Јапонија.
Стасавме во Африка моментално. Па дај да почнеме еднаш. Тоест Африка не надмина. Ние исклучуваме филозофијата, а цело време се чукаме гради со Александар Македонски, се поистоветуваме со него. Па кој му бил учител на Александар Македонски? Па најпознатиот филозоф Аристотел. И зошто Александар Македонски станал Александар Македонски? Па сигурно убеди че Аристотел го учил. Што го научил, како го научил, тоа е веќе друга причина. Тоа е друга тема и друга приказка. Да, друга приказка. Но работата е во тоа, треба да почнеме да градиме генерации, да образуваме генерации кои што ќе создаваат вредности, кои што ќе не направат среќни што живееме во ова држава. Доста бевме горди на нешто кое што е пред 1000, 2000, 150 години, исто така и дискутабилно дали воопшто било. А не е ни важно и да било. И релевантно е што сме сега. Зошто да бидам горд што сум државјанин на оваа држава, ако 33 години немаме создадено елементарна работа, лидери на мислење, критички мислители. Децата, младината ни заменуваат поради тоа што критериумите за успех сосема погрешно му ги наметнавме. Апсолутно. Значи ти си успешен ако материјални средства да натемелиш еден куп, не е важно како. Дали за тоа страда некој друг, дали си уништил живот, дали газиш, воопшто не е важно. И ние го пропагираме дека тоа е успех. На крајот на денот успех е да си среќен, да те исполнува тоа што го работиш. Има еден куп луѓе кои што има пари па не се среќни. Значи не е успешен. Да престанеме да ги лажиме децата што е успех. Види, материјалното е потребно во 21 век. Секој сака да биде добро. Не само во 21, од секогаш да не се лажиме. Да не се лажиме. Сега со отворен свет уште повеќе затоа што имаш на интернет достап дестинации кои што сакаш и да ги допреш и да ги видиш. Не да се базираме само на тоа. Но кој е смислот да пак ќе се вратиш овде да живееш? Милан, значи еве сите претежно стари, што се некои носталгични, плачат по таа Југославија. А јас имав прилика, живеев во тоа и знам материјално, ние имаме сега 100 пати повеќе од колку што имав на Југославија. Јас живеев во згради, во трите згради, едно дете имаше Commodore 64 со компјутер, а ние другите игравме скокајна, ама не беше многу битно. На крај тој ќе дојде со вас да игра скокалина. И тој ќе дојде. Носевме јаса патеки, не носевме ни Адидас, но критериумите биле поинакви државата која што ги форсирала за ти да бидеш среќен. Така. Сега се оди кон тоа материјално кој што кажа ти да потребно е. Ама не е тоа се. На крајот на кристата имаме капиталистички земји кои што на крајот на кристата покажале дека не е то толку резултат на капитализмот, а реално на системот. На системот, да. И Норвешка и Шведска се капиталистички капиталистички држави. И Австрија е капиталистичка држава. Ама Виена е најдобриот град за живење во последниве 30 години. Така, и Јапонија е капиталистичка држава. Баш имаше не гледав едно филм има за Фукушима снимено. Ми остави доста впечаток. Тој што беше главниот херој кој што остана во самата нуклеарна електрана до крај и кога се врати во градот, прво нешто што направи, им се извинуваше и плачеше на луѓето затоа што не успел сосема да ги спаси. Значи, како вредностите им се представува таму? Па тука, губејќи ги овие вештини, и онака ја губиме, полека, тоа е она најважното според мене, емпатијата. Да ја чувствуваш болката на другиот. Да сочувствуваш со другиот. Како без овие дисциплини че градиме емпатични луѓе и онака на секој чекор се речеваме дека е се помалку застапен. Имануел Кант вели во една прилика, луѓето се раѓаат со некое чувство на должност. Ние не сме ни свесни, но го имаме тоа во нас, го поседуваме. И сега кога ќе почнеме да ги примаме информации, се разбудува или не, тоа е таа емпатија, да сочувствував со другите. Но ако ти воопшто не ги учиш правилата на однесување, етиката ја немаш, таа емпатија нема никош ни да се разбуди. Апсолутно. И човек без емпатија, што ќе оди во политика. Па види, тие се двата главни столба на луѓето без емпатија
и без морал и етика. Двата столба се политичките партии и религијата. Религијата му ја дава етиката, Така. која што се заснова на страв, а не на свесност, и политичките партии му дава припадност. Тоа е тоа. Јас, знаеш како викам, да, можеш ти, еве, да речеме да скратиме од овие предмети во образованието, но то би дал една компарација како човек со ампутирана раце, човек со ампутирани нозе, да не учи многу математика или да не, но кога ќе ја скратиш филозофијата, ти си му ампутирал душата на човекот, оно и етиката, и, значи, емпатија, кога не, па ти си му ампутирал душата. Па од прилика, да, духовноста која што еден човек може да ја развија низ својот живот, може да ја развија само низ филозофијата, низ читањето, низ едукацијата, низ добри мисли, низ луѓе кои што живееле па и стотици години пред нас, кои што поставувале на човечка база принципи како се живее, а не на некаква возвишена и така на човечка база. Едноставно да сватиме дека правењето добро е добро за нас. Да, Најсебично размислува. Добро денеска да си ја сработам работата, да ми носи добро чувство. Така. А не дека сакам нешто, ти како професор, дека сакам нешто да те научам. Да тргнеме од најсебично. Да почне да мисли. Да мисли. Тоа е основното. Шо луѓе ќе бидеме ние ако не мислиме? Какво општество ќе бидеме ако ти не го знаеш Волтер и ако не знаеш дека Волтер рекол и ако не се сложувам со твојот став, јас со сите сили ќе се борам тој истиот твој став ти да можеш да го искажеш. Апсолутно. Тоа е основата. Основата. Како ќе градиме ние општество? Не може сите да бидеме исти. Еве, колку и да ни е да сме тука на иста бранова должина, на суштински теми бевме различни. Ама Тамо да работам нешто по нешто да различни. И единствено луѓе кои што ја разбира филозофијата може да разговарат така и така може да се дојде до заеднички именител на крај. Јасно, јас и кога им предавам на децата, викам, дечки, најстрашно и мене не ми е успеен часот, неуспешен го светам, ако вие тотално се сложувате со мене, со моето мислење, тогаш сум ја изгубил поентата. Спротистави ми се. Така е. Пробај, може би некош немаш аргументи, ама пробај, битно е некогаш и само да пробаш да се спротиставиш. Еве сега се нашо го спомнав да се навратам малку за нашо реков, не сме веќе немаме ни доволно ни луѓе за да се делиме и да не разговараме. Тие што сме мора да разговараме. Мора да бараме решение. Го зборувам веќе на секој еден кој веќе 10 месеци ОТВМК и јас соработуваме, работиме заедно, покривајќи свест на различни полиња и среќавајќи ги сите општествени чинители во градов, главна мисла ми е: луѓе, не сте доволно сами лево, сами десно, сами центар, сами горе, сами долу. Значи сите заедно мора конечно, тоа не значи дека треба да станеме наумие. Не, треба да седниме на една страшното маса. нешто. Треба да седниме на една маса човечки Мислење да се седни. дојде до еден заеднички именител со толеранција, со се. Толеранцијата е основа на тоа различно мислење за да не се испотепаме меѓу себе. Не знам, вака како што треба. Страшно е некни кога го видов податокот. Ова, извини, ова веќе се претвора во подкаста, рековме дека нема да види. Не мора нити да го пуштиш сето тоа, ама страшно е податокот кога го видов. IQ 81,9 има македонските граѓани. Тај сам Албанија има понизок и тоа не е нешто спектакуларно, 81,3 бе. Тоа е алармантно. А ние предметите кои што ги тераат луѓето да мислат, А знаеш кога станува уште по-алармантно? 81,9, просечно шимпанзо има 79. И? Тоа станува уште по-алармантно. Тогаш може не е ни алармантно, готово се замина. Како што тргнала работава, пошто одиме надолу. 82, ајде да речеме 82 да закружим. Това е страшно е. Тука станува збор за неспособност за извршување елементарни човечки функции. Страшно е зашто зборуваме.
И сега получи се, нема да има етика, нема да има логика, докај ќе стигнеме. Под шимпанзото. Па најверојатно, младиме, се изгледа еволуцијава полека се заокружува. Во Македонија. Дека заокружиме вака муабет. Се враќаме на почеток. Фала ти што Фала и што ме дојдеше си поканите. поправивме муабет, мислам дека беше инспиративно, што е најважно, Така. имавме супер поенти. И се надевам дека, како што рече ти, барем до еден ќе доприме. До еден да се допри и тој успех. Успешен подкаст. Фала. Поздрав. Поздрав се најдошо. Ова беше првата епизода на Отворени муабети на ОТВМК. Се надевам дека ова ќе ни стане практика, неколку пати неделно да разговараме со луѓе од Прилеп и Пелагонија кои што пред се знаат да мислат.